Во селото Небрегово денеска се одржа централна свеченост по повод 100-годишнината од раѓањето на кодификаторот на современиот македонски јазик Блаже Конески и 20-годишнината од формирањето на фондацијата која што го носи името на овој наш великан. Овој јубилеј влезе и во списокот на значајни настани за 2021 година на УНЕСКО. Беше потенцирано дека делото на Блаже Конески донесло мир на овие балкански простори. Тој го одреди клучниот идентитетски знак на еден народ, а тоа е јазикот. Македонскиот јазик останува нашата трајна вредност, придобивка и секако должност е на оваа влада и на сите генерации да тоа дело и понатаму го развиваме и го чуваме. На манифестацијата беше истакнато дека Конески е нашиот светилник кој секогаш го осветлува патот на големиот број премрежија и бури кои што ги имала Македонија и македонскиот народ. Блаже Конески е столбот во македонската култура, литература и поезија. Блаже Конески е визионерот на сѐ што се случува во културното и општественото живење, кој се потпира на трајни, темелни вредности, почнувајќи од Кирил и Методи, Климент и Наум, Крсте Петков Мисирков, Кочо Рацин и сите други. На 19 декември, на неговиот роденден, МАНУ ќе има промоција на целокупните дела на Конески во форма на критичко издание, со кој што ќе се увидело воспоставувањето на континуитетот на Конески на старословенската книжевност и јазик, средновековието и 19-тиот век. И уште партенизографски, средината на 19 век, се обидува да направи, нели, современа граматика на тогашниот современ словенски јазик, пошироко, каква што била тогаш тенденцијата, за да стигнеме преку неколку такви кодификациски обиди до Крсте Петков Мисирков, кој теориски ги поставува оние основи на современиот македонски јазик, што и Блаже Конески ги презема и го заокружува тоа дело. Денеска беа промовирани и неколку книги поврзани со ликот и делото на Блаже Конески.